Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Добар ден, почитувани слушатели. Денеска е среда, повторно 11 часот и некоја минута, 9 минути, време за круг. Во овој круг денеска ќе поразговараме на една тема која што следам дека е многу значајна и многу суштинска и бидејќи се однесува е директно поврзана со безбедноста и животот на секојдневните на граѓаните во секојдневието и е поврзана со сообраќајот и безбедноста, односно квалитетниот добар сообраќај. Честопати минатата година имавме според статистиките 124 жртви кои што беа како резултат на разни аспекти, разни параметри во един од неприлагодена брзина до многу други карактеристики кои што беа својствени за сообраќајот во Македонија и како резултат на тоа имаме 124 жртви. Минатата недела во неделата беше светскиот ден на жртвите во сообраќајот. Македонија оддаде почит кон тоа, меѓутоа често пати се разговара на оваа тема, често пати сме зборувале со и учесници во сообраќајот и надлежни институции и луѓе кои што се директно и индиректно поврзани со оваа проблематика, меѓутоа следам дека има простор и потреба постојано да се зборува на оваа тема. Како да дојдеме до безбеден сообраќај, што е тоа што го прави безбедниот сообраќај и кои сите параметри и аспекти во целокупната слика на она што го прави сообраќајот, од возилата, од безбедноста на возилата до регулацијата, законските регулативи и ред други работи. Тоа е темата на која што ја ставаме денеска во круг и со мене на оваа тема ќе поразговарам. Напомнав дека често пати сме разговарали со многу надлежни институции и луѓе кои што се директно вклучени, меѓутоа има и луѓе кои што се индиректно вклучени во овој процес, а тоа се лицата кои што произлегле со образование од оваа професија, тоа се машинските инженери и сметам дека е време и значајно да се слушнат и нивните размислувања во поглед на оваа тема. Со мене денеска во наредниот час ќе биде Игор Митревски, машински инженер. Игор, ти си млад човек, ти благодарам на што ја прифати поканата. Дел си од процесот на, односно, машински инженер, дипломиран на факултетот за машинскиот факултет во Скопје, во одсекот на машински возила. Се надевам дека ќе успееме да доловиме многу прашања од разни области од сообраќајот. Ви благодарам на поканата, Маријан. Поздрав до слушателите на вашето радио. Игор, ајде за почеток само еден краток вовет околу која е твојата проценка и мислење како да дојдеме до помалку жртви во сообраќајот? Па вака, жртвите во сообраќајот се болна тема на секое општество или на секоја држава, особено на државите во Европската Унија. Затоа и Европската комисија во 2003 донесе еден документ или програма за намалување на жртвите во сообраќајот. Таа програма континуирано се надградува или апдейтува со тоа што се со цел за намалување на жртвите во сообраќајот. Значи како таргет беше донесена или усвоена декларацијата за преполовување на бројот на жртвите до 2020, а нивниот број не е мал. Има статистика дека во 2012 се извинувам, бројот на жртви во сообраќајот беше 27.700, како и 313.000 беа повредени со сериозни повреди во сообраќајните незгоди, што не е за занемарување. Тоа на ниво на Европска Унија? На ниво на Европска Унија, да. Кај нас, како што рековте, последната година 2014 124. Па статистички кој се погледне споредба со Европска Унија, кај нас е висок процентот. Па да, во однос на колку жители живеат во Европска Унија, исто така и кај нас е значен тој број и треба да се обрне внимание. Јас некогаш така малци во
шеговите состојби кажувам дека тоа ви е урбан тероризам, ако можете така да кажете, значи вие имате 150 жртви во сообраќајот во мирнодопски услови. Значи за тие жртви секако дека желат најмногу нивните семејства. Меѓутоа јас се надевам дека треба континуирано институциите да проработат, значи нивните мерила и нивните инструменти со цел да ги намалиме. Во Република Македонија многу малку се прави на тоа поле. Ние денес сме сведоци на една кампања што ја прави Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и кампањата се однесува на зголемување на јавната свест кај учесниците во сообраќајот, таа се однесува на така значајни јавни личности се сликаат со транспарент, врзете го појасот, гушнете го своето дете пред да заминете на пат и така натаму. И тоа е добра работа и јас ја поздравувам таа иницијатива. Меѓутоа мислам дека не е есенцијална, не е сршта на проблемот. Мислам дека Европската комисија во склоп на Европската унија презема многу други мерки кои се... Например, што е оно што може да се разговори како да дојдеме свеста и совеста е многу битен елемент. Меѓутоа, сепак таа веројатно завршува кај моментот кога ќе излезете во град, ќе спиете 2-3 раки или 2-3 пива и со вас ќе влезе нека добра девојка во кола и едноставно свеста тука веројатно завршува. Па добро, дали ригорозни санкции, дали... Па не би се сложил со ригорозни санкции. Сметам дека правците на Европската комисија се движат во добра насока, значи тие имаат направено уште од 2003 правци по кои ќе се движат за намалување на бројот на жртвите и тоа во последните години 2014-2015 колку што имам прочитано континуирано се намалува бројот на жртвите од 6 до 7%. Меѓутоа, другите правци се поинтересни. Кои се, да? Тука би го спомнал однесувањето или, како да кажем, кадровската екипираност на службите кои вршат технички преглед на моторните возила, што во Република Македонија за жал не е на многу високо ниво. Ми се чини дека овие служби за технички преглед на моторни возила, како што и нивната екипираност, тоест кадрите кои што се вработени во самите служби за преглед или за технички преглед на моторни возила, не функционираат до тој степен за да управуваме технички исправно моторно возило. Од друга страна ми се чини дека самите служби не го гледаат возилото како опасен предмет кој може да донесе до повреди како по самиот управувач со него, така и до другите учесници во сообраќајот, пешаците, велосипедистите и така натаму, туку напротив тие го гледаат како процент од осигурителната полиса и така малце тоа е за размислување што ќе се направи. Каде јас лично ги гледам проблемите, па видете, вака јас генерално ги гледам лично проблемите во законските регулативи. Сметам дека многу малку Министерството за внатрешни работи до сега направи по однос на таа работа, бидејќи ингеренција на Министерството за внатрешни работи се станиците за технички преглед на моторни возила и исто така тие направија кампања и се радувам што барем негде сме добри во тој поглед, кампања за јавната свест, ако се сеќавате на онаа реклама каде што смртта беше сликовито прикажана со коса и знаменце од Формула 1, тоа исто така се однесуваше на јавната свест. Меѓутоа дали нешто направија во однос на зголемување на... Сакате да кажете дека тоа не е доволно? Не е доволно, секако не е доволно. Што е она што во законска регулатива треба да се... Во законската регулатива правците на Европската комисија од Европска унија прават унификација на процедурите при технички преглед на моторни возила. Што е тоа? Тоа значи дека доколку отидете на технички преглед со своето возило во Германија и отидете со своето возило на технички преглед во Италија, ќе ви бидат истите процедури за технички преглед. Мислите дека ние имаме небезбедни возила во сообраќајот? Секако дека не имаме. И сметам дека една од причините за толков голем број на жртви е баш таа работа, како и работата со патната инфраструктура. Значи, патната инфраструктура и техничката исправност на моторните возила сметам дека се број еден причинители за зголемениот број на жртви во сообраќајот.
Игор, ние се враќаме по кратка пауза, имаме уште многу теми на кои што ќе разговараме. Повторно назад во кругот, денешен мој гостин е Игор Митрески, дипломиран машински инженер. Разговараме за безбедноста и во сообраќајот и ставовите, односно размислувањата на стручните лица во поглед на тоа како да дојдеме до безбеден сообраќај без човечки жртви. Речиси е невозможно меѓутоа да ги доведеме на минимум. Застанавме, Игор, кај регулативите, кај велите дека во Македонија кампањите кои што се водат за разбудење на свеста се добри, меѓутоа се само еден сегмент во процесот на постигнување на крајната цел. Велите дека треба да се интервенира во законодавството, особено во делот на техничка, како се нарекува тоа, контролата на техничките исправни возила. Во западните држави, според некои податоци, постојат во многу држави патни полиции кои што имаат некој вид на функција токму во тој контекст. Дали кај нас МВР има, односно сообраќајната полиција ги има тие ингеренции или можеби е, односно како може да се провери технички исправно возило, дали е исправно, освен да речеме да ако излегло од оне како се нарекуваат од станиците за технички преглед. Меѓутоа сепак постои процес во Европа и на дополнителна проверка на самите улици. Кај нас тоа на пример не функционира. Тоа е еден од сегментот. Вториот сегмент на пример кој што сакам исто да те прашаме како функционираат тие станици за технички преглед, кои издава лиценци, како се организирани и колку е тоа ја отсликува реалната состојба? Па вака, Маријан, значи Европската комисија во склоп на Европската унија, како што спомнав, се во однос на целта намалување на бројот на жртвите во сообраќајот или како таргет година која што е земена како 2050 година да се сведат жртвите во сообраќајот на нула, прави напори да ги унифицира тие сегменти. Значи прави напори да ги унифицира контролните прегледи во станиците за технички преглед. Сега тоа кај нас, како што кажав, малце влече некои корени од некои дамнешни времиња, може малце на шега да кажем, и од СФР и од ФНР, меѓутоа техниката оди напред и сметам дека Министерството за внатрешни работи, кој што има надлежности врз станиците за технички преглед, недоволно прави во тој поглед, значи недоволна контрола на едукативниот, тоест на кадарот кој е вработен во самите станици за технички преглед, недоволно прави за контрола на нивната едукација по однос на аспект кој им врши едукација на овие лица во станиците за технички преглед, бидејќи јас можам со сигурност да кажам дека во станиците за технички преглед имате луѓе кои имаат елементарни непознавања за возилата. Значи тоа е факт. Сега моje мислење или моја лична оцена е дека треба да се направи изземање на овие ингеренции од Министерството за внатрешни работи и како што е секаде низ свет би требало овие ингеренции да припатнат на Министерството за транспорт и врски и тоа не е нешто одземање на не знам. Ќе има ли позитивно затоа тоа можеби само ќе биде бирократска промена од едно на друго, ако немаме воспоставена контрола, механизам како да се проверува. Па тоа е проблемот дека вие тука баш го имате бирократскиот стереотип. Значи во оваа институција го имате бирократскиот стереотип по однос на возилата. Разбирате, сега моje мислење е дека Министерството за внатрешни работи уште понатаму треба да се оперира со податоците, кој е собственик на возилото, дали е регистрирано и дали не, и во тој поглед треба да се направи она што и вие го спомнавте, патна контрола. Значи тоа на запад функционира години наназад. Патната контрола е патна контрола не од аспект некој да ве запре и да ви побара документи да провери дали возилото е регистрирано. Обично тоа го прават технички лица кои
што вршат идентификација на самото возило, очитување на неговите идентификацијски ознаки, понатаму прават техничка контрола на уредите и опремата кои се во возилото, дали истите се исправни, понатаму прават контрола на уредите и опрема по однос на брзиномер, патомер, обично ова се однесува за товарните возила, каде што знаеме се случуваат проблеми во несовесно користење на самите уреди. Овие работи не може да ги провери обичен патен полицаец, бидејќи сметам дека нивната техничка подготвеност не е на тоа ниво. На запад имате мобилни контроли. Значи тоа е инспекција или тоа е уред во склоп на полициите кој се стационира на одредено место на пат, запира одредено возило, го врши технички преглед на истото, ги отчитува параметрите, ги согледува недостатоците и прави одделен записник. На темата и околу ова и околу регулаторните тела и нивната поврзаност функционално за Македонија, продолжуваме по кратка пауза. Да, почитувани слушатели, круг тема безбедност во сообраќајот. Меѓу кратката пауза зборуваме за безбедноста, за тоа како да стигнеме до што помалку жртви во сообраќајот. Меѓутоа, Македонија и Скопје е карактеристична средина. Во моментов гледаме една фотографија на социјалните мрежи на сообраќајна несреќа пред 15 на 20 минути на булеварот Србија. Се надевам дека е без жртви, иако на фотографијата се гледаат амбулантно возило. Игор, како во случај на сообраќајка најбрзо да стигне амбулантно возило на настанот и како да се регистрира таквата сообраќајна несреќа? Претпоставам дека западниот свет наоѓа алтернативи и можности и ова да се Па така, значи, еден од правците кои што ги укажува Европската комисија е и благовремено стигнување на соодветните сервиси за укажување на прва помош. Тука се работи на проблеми на вградување на интелигентни системи во возилата кои што ќе детектираат сообраќајна незгода и од кога ќе настане самата сообраќајна незгода благовремено да стигне амбулантното возило на самото место. Јас сум особено благодарен што Македонија успеа да направи мал исчекор во однос на тоа поле, бидејќи се купени одреден број на возила за итна медицинска помош. Особено им благодарам за возилата кои што се доделени на градовите од Источна Македонија, од кај што и потекнувам јас, бидејќи претходно во тие градови немаше или возилата беа во лоша техничка состојба. Сега по однос на тоа прашање, како што реков, самите возила имаат интелигентни уреди и кога ќе настане сообраќајна незгода, тие пристигнуваат на самото место. Јас имам слушано, гледано, читано за Бугарија како ги решава проблемите во однос на сообраќајките во оние периоди кога имате пренатрупаност во сообраќајот или оние шпиц периоди, значи тие купија неколку моторцикли, обучија возачи за истите и во случај на незгода ги испраќаа прво моторциклите да подготват терен со самото медицинско лице и понатаму доаѓаше итна медицинска помош и ги транспортираше евентуално настанатите, евентуално повредените лица во самото сообраќајка. Се уште зборуваме за делот на законски регулативи. Кај нас во Македонија процентот на алкохол во крвта е 0,5 промили. Имаше неколку можности, варијанти, размислување околу тоа дали и како да се регулира. Кои се твоите лични мислења во поглед на тоа? Па вака, по однос на законската регулатива за процент на алкохол во крвта, сметам дека законските регулативи треба да бидат ригорозни. Јас сум голем поборник за неконсумација на алкохол при учество во сообраќајот, дури искрено ви кажем, јас сум голем љубител на велосипедизам, дури кога го управувам велосипедот не консумирам алкохол. Во случај кога ќе престанеме со употребата на самите моторни возила, убаво е да исконсумираме
во зависност од количините и потребите и можностите. Меѓутоа сметам, моje мислење лично и апел, дека треба да не се консумира алкохол при употреба на моторните возила, бидејќи самиот алкохол од една страна ви дава моќ, чувство на безбедност и така натаму. И тоа, дали законска регулатива треба да толерира присуство на алкохол во крвта? Не, апсолутно не треба. Не треба законска регулатива да толерира. Значи, Тоа значи на нула? Па интенцијата нека биде кон нула, да. Треба да се оди во тој правец. Сметам дека треба да се оди. Добро, ќе се вратиме повторно на темите околу законските регулативи. Има и други прашања кои што, например, се поврзани и со социјалниот статус на граѓаните, меѓутоа и со она што зборувавме технички исправност на возила. Постои во неколку држави во Европа и во светот постојат варијанти на локални регистрации или регионални регистрации на возила. Ние денеска, например, имаме ситуација многу возила, претежно во помалите градови, кои што се експлоатираат само во регионите, односно во општините, плаќаат идентична регистрација како и експлоатација на сите патишта во Македонија. Многумина луѓе немаат финансиски средства да ги покријат тие трошоци за регистрација и често пати се осудуваат да ги возат возилата нерегистрирани, што доведуваат во ризик да бидат казнети заради нерегистрација. И второ, тоа е возило кое технички преглед не поминало на може би година, 2, 3, 5 години и доаѓаме повторно до причина за сообраќајни несреќи. Ја наметнуваме како тема, како дилема за размислување, не дека може би тоа е потребно решение, меѓутоа дали таков процес на локална регистрација која би бил финансиски помал терет за граѓаните би довел до од една страна поголема безбедност во сообраќајот барем во локалните средини. Па видите вака, во однос на техничката исправност на возилата, сметам дека не треба да има толеранција, значи мора да имате технички исправно возило, без разлика дали управувате со него во голем град, село или приградска населба, тоа е мој став. Во однос на давачките, да, во право сте дека некои возила се експлоатираат во помалите средини и скоро никогаш тие што се вика, не нагазиле на автопат. Меѓутоа, тоа би требало да се вкалкулира, моje мислење, по однос на регистрацијава. Може да се промени, може да се влијае во однос на давачката за јавни патишта. Сега тоа како би се извело во однос на самите општини и во однос на децентрализацијата. Например, локална регистрација. Тоа возило да има само локална регистрација да во одредена километража на радиус да се движи. Таква практика немам сретнато, не знам за таква практика, освен за земјоделската механизација. Значи, за земјоделската механизација и за тракторите или тракторските приколки, ако ми дозволите, можам да кажем малце. Да, тоа е исто значен сегмент кај нас. Еден период немаше никаква регистрација, никаква проверка на техничка исправност на земјоделска механизација. Како е сега во моментот? Така. Вака, значи, по однос на регистрацијата на тракторите и тракторските приколки, Министерството за внатрешни работи пред година 2 направи иницијатива за легализација на тракторите и тракторските приколки, што не е легализација на целокупната земјоделска механизација. Според мене, значи, вака малку со жалење пристапувам кон оваа тема, бидејќи сепак се работи за една од најранливите категории во општеството, тоа се земјоделците. По однос на оваа легализација на тракторите и тракторските приколки, земјоделците беа ставени на, знаете, дополнителни трошоци или дополнителни давачки по однос на легализација и регистрација. Добро, сега, ајде и да одметнеме или да оставиме таа давачка која им беше наметната, дали се постигна целта со ова легализација, ми се чини дека не, бидејќи беше опфатен само мал сегмент од земјоделската механизација, тоа беа тракторите и тракторските приколки. Сметам дека беше тоа направено чисто од комерцијални причини, сметам дека тоа го направи некој центар воден од претходни искуства, не согледувајќи ги практиките на европските земји.
земји денес, како тоа таму се прави. Какво се таму проекти? Па вака, таму, баш тоа што го рековте во однос на регионална регистрација се прави во однос на земјоделската механизација, значи вие може да регистрирате возило во одреден регион. Сега тука кај нас тоа не беше практика, значи тука кај нас се излегализира дури од естетски аспект. Самите регистарски таблички кои беа испечатени беа со несоодветен формат, со несоодветен пропишен формат и вие ден денес може ако патувате по општините кај што се експлоатираат земјоделски трактори и тракторски приколки, може да ги видите закачени онака висат неестетски дури од тој аспект. Понатаму со операцијата или оперализацијата на податоците, вие имате многу трактори и тракторски приколки кои што не можете да оперирате понатаму, сте им ги зеле парите за легализација и регистрација, меѓутоа тие не ви значат ништо понатаму, бидејќи голем дел од нив не се легализирани. Дали тие се технички исправни? Има ли регулаторни тела кои што може да утврдат тоа? Како функционираат регулаторните тела? И тоа не е додефинирано, значи да, треба да има технички прегледи за самите трактори и тракторски приколки, значи законот за возила пропишува и можност за патна контрола, тоест контрола на технички лица од самата станица за технички преглед со најава во одредена рурална средина. Пример, со најава во Министерството за внатрешни работи некоја служба за технички преглед на возила може да организира да речеме контрола на одредена група на возила од земјоделски тип или земјоделска механизација во одредено населено место. Меѓутоа тоа не е за жал практика, тоа не се прави. Јас би апелирал и кај техничките служби и станиците за технички преглед малку да преземат општествена одговорност по тоа прашање, значи тие имаат поприличен фонд на парични средства, меѓутоа во однос на општествената одговорност не прават ништо. Значи и се има можност да излезат на терен, да направат едукација и контрола, да направат тест на одредени возила, конкретно за земјоделската механизација, да ги оставиме возилата кои што се експлоатираат во градовите и кои што можат лесно да стигнат до станиците за технички преглед, меѓутоа вие имате возила кои што се експлоатираат на неуредена патна подлога, ниви, ливади и така натаму, кои што многу тешко стигаат до станиците за технички преглед. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Почитувани слушатели, повторно во кругот безбедност и сообраќајот е во центарот денеска. Игор Митревски, дипломиран машински инженер, зборуваме на оваа тема веќе 40 минути. Игор, многумина велат дека за безбеден сообраќај најдобро е да се користи јавен превоз. Меѓутоа, често пати и таму немаме сигурност. Каква е регулативата околу тоа, односно колку можеме да зборуваме за квалитетна регулатива поглед на тоа за издавањето на лиценци за јавен превоз? Често пати има ситуации да ја дојдете се возите со приградски или меѓуградски автобус во кој што и покрај тоа што се продадени сите билети, вас ќе ве качат. Колку е тоа безбедно, вие 170 или 150 км до Охрид да патувате стоејки во еден автобус, а тоа во Македонија често се случува, а никој не води сметка за тоа, веројатно се до моментот додека нема да имаме сообраќајна несреќа во која што ќе се посочуваат овие причини. Па вака, тоа е така интересно, жално прашање што во однос интересно не, тоа е жално, да. Па, во принцип, да, жално прашање, бидејќи имавме неколку сообраќајни несреќи, имавме автобус кој беше удрен на пруга, ми се чини кај Лозово, понатаму имавме автобус кој се преврте на ЈСП, ако се сеќавам добро, тоа беше во Драчево и така натаму. Меѓутоа многу малку се кажа за тоа. Вака, во однос на намалување на жртвите, Европската комисија исто така обрнува внимание или апелира за користење на јавен превоз и неколку алтернативни превозни средства. Значи, јавниот превоз, можем тука да им се заблагодарам на Република Македонија што успеа да смогна сили да купи одредени автобуси во однос на
превозот конкретно за Скопје, меѓутоа тоа не се прави доволно за другите градови во Македонија. Во однос на експлоатацијата на самите автобуси или самите градски автобуси, сметам дека не е доволно јаснавска, значи не се експлоатираат правилно и сметам дека за многу кратов рок ќе се доведат во состојба на неупотреба. Принцип за тоа или за тоа баш треба да функционира тело лиценцирано кое што ќе прави контрола во оние периодични технички прегледи кои се прават на возилата за јавен превоз при издавањето на лиценци. Значи, тој технички преглед, тоа е надлежно сега на техничките служби кои се ингеренција на Министерството за економија, прават идентификација на возилото, преглед на возилото и така натаму, меѓутоа малку, знаете, така може да се каже дека гледаат преку прсти на одредени работи. Значи, во правилникот за идентификација, тоест во правилникот за издавање на потврди за техничка експлоатација на возилата, ми се чини дека од 2009 децидно стои дека возилото кое што врши меѓуградски превоз треба да има обележани број на седишта. Значи, вие кога ќе извадите карта на автобуска станица, треба да биде одредена за кое седиште. И тогаш нема да се доведеме во случај вие да издадете 59 карти, а да имате 55 седишта. И да имате 5 луѓе кои што стојат и со брзина од 80-90 км на час кога ќе закочи автобусот нагло, значи замислете што би се случило. Тоа е... И тоа велите дека регулативите ќе нас го тоа регулираат. Тоа на хартија е изрегулирано, меѓутоа не функционира од аспект што нема тело кое што врши контрола. Значи ние законски, да речеме, добро сме подковани за безбеден сообраќај. На хартија релативно добро, меѓутоа немате регулаторно тело кое што врши контрола. Вие имате автобус кој се обраќа на релацијата Берово-Скопје со пукнато ветробранско стакло повеќе месеци. Значи, замислете, тоа не е за толеранција или еве ова што ви го кажам. Значи имате автобуси кои што имаат додадено број на седишта, значи кои и тоа никој не го исконтролирал во правилникот или по техничките спецификации на возилото е... Мислите дека решение, ова што го велите вие, формирање на таа патна контролна полиција, по чии ингеренции би била таа? Сметам дека би било добро да биде под Министерството за внатрешни работи, да. Бидејќи, меѓутоа треба да биде составена од стручни лица кои си ја познаваат област. Значи, треба да биде составено од стручни лица кои што ќе го запрат автобусот, ќе ги избројат седиштата, ќе видат технички спецификации на возилото, ќе видат дали има додадено одземено седиште и така натаму, што е во принцип... Вито тие автобуси поминуваат технички преглед, таму тоа не може да се утврди? Па не, една од причините што ви кажав дека техничките прегледи на возилата гледаат како процент од полисата е и тоа што тие во принцип не обраќаат внимание на такви работи, значи едноставно ќе му измерат кочна сила и така натаму, меѓутоа на такви детали не внимаваат. А тоа треба да биде. Треба да се внимава и на такви работи. За да дојдеме до квалитетни законски решенија, за да дојдеме до квалитетни совети и како што го рековте вие, поголема обштествена одговорност, веројатно најдобро е да се комуницира со стручните екипи. Токму затоа јас те поканив денес кај тебе да поразговараме на оваа тема, бидејќи доаѓаш од машинскиот факултет како дипломиран машински инженер со проблематика машински возила и моторни возила и со голема посветеност во оваа проблематика. Меѓутоа, колку машинскиот факултет е експлоатиран во целиот тој процес на носење на вакви регулативи, на законски решенија, колку се консултираат и дали, јас не честопати речиси да не познавам многу имиња во јавноста кои што се појавуваат професорски, ја веројатно предпоставам дека имаат што да кажат. Па така, значи мене многу ми е жал што институцијата Машински факултет или високообразовната институција Машински факултет е ставена на едно многу ниско ниво.
ниско ниво од аспект на машински факултет во моментот функционира како техничка служба. Тоест, лицата кои што ги има обучено машински факултет, од кај што потекнуваме сите ние, фактички сега едноставно му кажуваат приказки на машински факултет. Меѓутоа сметам дека местото на машински факултет е барем 3 скалила погоре од овие технички служби, бидејќи вие вака имате ситуација одредена преправка на одредено возило кое што ќе се најде во техничките служби. Техничките служби немаат решение за истата и му кажуваат на клиентот, виете вака, значи ние немаме секторско овластување за таа работа, обратете се на машински. Значи, тоа ви покажува дека улогата на машински факултет е многу погоре и неговата регулаторна улога е на едно повисоко ниво, треба да се крене. Јас се надам дека во иднина тоа ќе биде така, значи доколку ние што побрзо влеземе во Европска унија, тоа ќе биде изрегулирано со закони. Игор, јас ти благодарам. Ние тука ја завршуваме денешната емисија на Радио Слободна Македонија Круг. Јас сум Маријан Николовски, уредник и водител на ова емисија. Круг е во продукција на Радио Слободна Македонија, техничка реализација Далибор Зафировски и Диме Лучков. Почитувани слушатели, имате пријатен ден. Круг со Маријан Николовски на Радио Слободна Македонија.